Во најновото издание на регионалните вести ќе гледате. По трет пат не започна судењето за пожарот со 14 жртви во модуларната болница во Тетово. Се одложи за 7 декември. Благ тренд на зголемување на нападите од бездомни кучиња врз луѓе, говорат податоците на Центарот за управување со кризи. Поради сомнение за убиство на сопругата, приведен 67-годишник од Вруток. По трет пат не започна главната расправа на судењето за пожарот со 14 жртви во модуларната болница во Тетово. Рочиштето се одложи за следниот месец. И на денешното трето рочиште за пожарот во модуларната болница во Тетово не се одржа главната расправа. Се одложи за 7 декември поради отсуство на адвокатот на трето обвинетиот во случајот доктор Бобан Вучевски. Одбраната на другите обвинети побара целосен увид во доказите и препис на истите, затоа што досега ги разгледале само доказните материјали во писмена форма, додека електронските не биле достапни за нив. Побара и визуелно снимање на рочиштата, но поради технички недостаток наследно тоа ќе биде возможено само тонско. Прво обвинетиот поранешниот директор на клиничката болница Флорин Бесими во изјава за медиумите рече дека сака процесот што побрзо да почне за да се дознае вистината. Јас сум тоа што го кажав во претходните два пати, сум највише заинтересиран да започне процесот за да ми се овозможи да го докажам мојата невизност во врска со овој трагичен настан во судницата и да дознае јавноста. Инаку Бесими, заедно со поранешниот економски директор Артане Теми, се обвинети за кривично дело тешки дела против општата сигурност. Вучевски за непостапување според здравствени прописи за време на епидемија, за кое се товари и правното лице клиничка болница Тетово, заедно со предизвикување обшта опасност. Од сите стручни вештачења кои беа направени, беше објавено дека пожарот во модуларната ковид болница лани на 8 септември настанал како последица на електричен спој при потреба на дефибрилатор. Во оваа трагедија починаа 14 лица, од кои 12 пациенти и 2 посетители. Новоизбраниот раководител на Основното јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција Ислам Абази за прв пат се појави пред јавноста. Вети борба против организираниот криминал и корупција и рече дека искуството го црпи од повеќе програми, проекти, работни групи во кои учествувал. Најпрво ќе се запознам со состојбите работите во тоа обвинителство. Приоритетно ми е значи да ги пополниме празните работни места за обвинителите, да ги пополниме местата во истражниот центар и да воведеме дигитализација на јавното обвинителство. Тоа ми представува професионален предизвик да раководам и со ово обвинителство. За мојата работа како виш јавен обвинител сум оценет позитивно од страна на надлежното повисоко јавно обвинителство, републичкото јавно обвинителство. Сум позитивно оценет за извештајте од страна на Советот на јавни обвинители и сега тоа ми представува предизвик согласно Закон за јавно обвинителство. Ние сме должни да бидеме транспарентни и да ги информираме средствата за јавно информирање и известување со работата на некои предмети кои будат поголеми интерес во јавноста. Меѓутоа треба да имаме во предвид да го зачуваме и угледот и достоинството на обвинетите, оштетените и сите учесници во тоа постапка, презумпцијата на невидност и тајноста на постапката во зависност од тоа во која фаза се наоѓа предметот. Благ тренд на зголемување на нападите од бездомни кучиња врз луѓе, говорат податоците на Центарот за управување со кризи. Оттаму посочуваат дека граѓаните кои ќе бидат нападнати од улично куче да го пријават нападот на бројот 112. Според анализите од Министерството за внатрешни работи, кои ги побара Центарот за управување со кризи за нападите од улични кучиња во последните 3 години. Во 2020 година има 1062 напади од бездомни кучиња врз луѓе. Во 2021 година има 1315 пријавени напади.
Во 2022 година пак до крајот на октомври 1283 напади од кучиња. Или вкупно 3660 напади за последните три години. Конкретно во Тетово, во последните три години се пријавени 170 напади од бездомни кучиња, а 98 во Гостивар. Директорот на Центарот за управување со кризи Стојанче Ангелов денеска на пресконференција информираше дека се забележува благ тренд на зголемување на нападите од бездомни кучиња врз луѓе. Како Центар за управување со кризи, ние ги сакаме кучињата, но повеќе ги сакаме луѓето. Бидејќи се поставува прашање колку луѓе треба да настрадат за да се појави малку посилна и поагресивна реакција во јавноста за надминување на овој проблем. Што се однесува до нападите, некои од уличните кучиња се агресивни од најразлични причини и тие представуваат најголема опасност за граѓаните. Понекогаш овие агресивни кучиња ги напаѓаат граѓаните, понекогаш трчат по возила, трчат по мотори, по велосипеди, по луѓе на електрични тротинети. И на тој начин, иако тие директно не ги напаѓат граѓаните, граѓаните во панично бегство од кучињата, бидејќи понекогаш овие кучиња се навистина големи, крупни, изгледат страшно разбеснето и луѓето бегајќи може да паднат и посредно да се повредат. И повредата да не е последица на каснување од куче, туку да е последица на пад. Како што биле нападнати оние 498 деца, кои што биле каснати од кучињата. При тоа, повредите покрај каснување, повреди предизвикани од каснување, односно телесни повреди, понекупат и тешки телесни повреди, но се појавуваат и травми кај граѓаните, особено кај децата. Дете кое што е нападнато од неколку кучиња, дури и да не е каснато, само кучињата да лаат и да го гонат, кај него може да се појават силни травми, страф од кучињата, па и фобија од кучиња. Стратешки момент на кој треба да работиме организирано е масовна стерилизација на уличните кучиња. Потребна е едновремена акција, а кога би била на идеален начин правена, би можело од прилика за 3 месеци околу 75% од кучињата да бидат стерилизирани. Со 75% стерилизација на уличните кучиња, нивниот број нагло ќе падне бидејќи нема да можат да се размножуваат, вели Стојанче Ангелов. Воедно треба да биде зајакната и контролата за напуштање на собственичките кучиња, бидејќи одреден број на собственици од најразлични мотиви понекогаш се откажуваат од своите кучиња и ги остават на улица, ќе ги однесат на другиот крај на градот и таму ќе ги напуштат. И кучињата потоа остануваат кучиња скитници, односно бездомни кучиња. За крај на пресконференцијата ги повикувам сите засегнати граѓани, сите граѓани кои што ќе бидат нападнати од улично куче, без разлика дали ќе бидат каснати или само кучето ќе се пушти по нив, ќе лае и ќе ги гони, да го пријават нападот на бројот 112, од страна на МВР ќе бидат преземени сите необходни мерки, но на тој начин ќе воспоставиме и по-објективна контрола врз бројот на напади на улични кучиња врз граѓани, не само во Скопје, туку на целата територија на државата. Во рамките на посетата на Софија, министерот за надворешни работи Бујар Османи оствари средба со својот бугарски колега Николај Милков. На средбата беше разговарано за севкупниот контекст на односи и соработка во светло на договорот за пријателство, добрососедство и соработка, како и заедничките обврски кои произлегуваат од него. Разговаравме за динамиката на активностите на меѓусекторските работни групи, кои ги формиравме на последната заедничка седница на владите. Особено сум задоволен што премиерите на двете земји заеднички го означија стартот на градбата на источниот дел од железничкиот коридор 8, исто како што го сметам за успех подпишувањето на договорот за меѓусистемско гасно поврзување на интерконективната точка Чустендил-Жидилово. За интензитетот на динамиката на меѓусебната соработка говори и растот на трговската размена, која за 8-те месеци од оваа година веќе изнесува над 710 милиони евра, со тенденција да ја премине нивото од 1 милиарда евра до крајот на оваа година, што е точно 52%
зголемување во однос на истиот период минатата година. И ја става Бугарија на пето место на листата со кој имаме најголема трговска размена. Во иста насока, денес со колегата Милков договоривме дека следниот месец ќе организираме заеднички бизнис форум во Скопје, на кој ќе ги споиме бизнисите од двете земји со надлежни институции за дополнително да ги идентификуваме предизвиците и потенцијалите за уште поголема економска соработка. Уверен сум дека постои огромен потенцијал за динамизирање на соработката во енергетиката, во земјоделието, во храната, виното, туризмот, здравството, но и во многу други области. Како добар пример, сакам да ја истакнам прекуграничната соработка меѓу двете земји, каде што можеме да констатираме искористеност на програмските средства од 100%, или точно 164 проекти со вкупна вредност од над 38 милиони евра. Со новиот програмски циклус, одобрен од Европската Унија, ќе се финансираат проекти во сличен износ, меѓу кои стратешкиот проект граничниот премин Клепало Струмјани во износ од 9 милиони евра, проект кој населението од двете страни на границата со нетрпение го очекуваат и кој ќе отвори нови можности за соработка на планот на економијата, инвестициите, туризмот и културата. Оптимист сум дека до крајот на скринингот ќе успееме да ги завршиме уставните измени, зашто мислам дека е незамислива ситуација во која ние самите би се блокирали, изјави денеска вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричич по настанот посветен на отпочнување на механизмот за граѓанска отпорност на Европската Унија. Јас сум оптимист дека до крајот на скринингот ќе успееме да ги завршиме уставните измени, затоа што мислам дека е незамислива ситуација во која што ние самите би се блокирале. По прв пат во нашата историја, блокадата е во наши раце. До сега била во рацете на соседите, дали била Грција, дали Бугарија, сега е блокадата во наши раце. Доколку не ги, или обратно, доколку ги направиме уставните измени, нема да има блокада, нема да зависи од никој друг понатамошната фаза и веднаш ќе биде свикана, како што е во заклучоците, веднаш ќе биде свикана втората меѓувладина седница. Доколку не ги завршиме тие задачи, тогаш оставаме простор да по завршувањето на скринингот не можеме да организираме нова меѓувладина седница. Така што мислам дека сите ќе бидат на висина на задачата и доволно свесни да сватат дека е потребно да се даде подршка, особено затоа што низ годините во минатото имаме правено и многу потешки уставни измени од овие сега. Струен удар причина за смрт на 53-годишникот Тетова, поради сомнение за убиство на сопругата, приведен 67-годишникот Вруток. Во полицискиот билтен регистрирани неколку физички напади и случаи на пронајдена дрога. Во продолжение слушнете ги деталите. Вчера во 18 часот во СВР Тетово пријавено е дека на интерното оделение во Тетовската клиничка болница бил донесен починат 53-годишник кој претходно доживеал струен удар додека поправал електричен штекер во неговиот дом на улица Велешка во Тетово. Извршен е увид, на телото не биле констатирани траги на насилство, а по наредба на јавен обвинител, телото му било предадено на семејството. Секторот за внатрешни работи Тетово, надворешна канцеларија за криминалистички работи Гостивар. Вчера до основното јавно обвинителство Гостивар поднесе кривична пријава против 67-годишникот гостиварски Вруток поради основи на сомнение дека извршил убиство на неговата 55-годишна сопруга. Кривично дело казниво по член 123 став 2 точка 1 и 2 од кривичниот законник. Пријавениот се сомничи дека на 23 април годинава, во периодот од 21 часот и 30 минути до 24 часот во семејниот дом во Вруток, со употреба на физичка сила и остар предмет, и нанел повреди на главата и телото на сопругата, пошто со такси го напуштил местото и заминал во Скопје. Вчера пак, околу 14 часот и 15 минути, на улица Беличица во Тетово, полициски службеници на СВР Тетово лишили од слобода две лица од Тетово, кои во 14 часот и 5 минути во СВР Тетово биле пријавени од 36-годишник од Република Албанија, дека физички го нападнале. Во нападот, според пријавеното, учествувало уште едно лице и бил користен и тврд предмет.
се расчистува и документира случајот и ќе следуваат поднесоци против инволвираните. Полициски службеници на СВР Тетово вчера околу 16 часот и 30 минути во парк на улица Борис Кидрич во Тетово лишиле од слобода 43-годишникот тетовско Желино, кај кого била пронајдена марихуана. По целосно документирање на случајот против него ќе следува соодветен поднесок. 39-годишна тетовка вчера во 22 часот и 40 минути во СВР Тетово пријавила дека половина час пред тоа на улица Иво Лола Рибар во Тетово нејзиниот малолетен син физички бил нападнат од две лица кои ги познавал. Се расчистува и документира случајот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера вечер пак околу 23 часот и 30 минути на улица Саво Тасевски во Тетово лишиле од слобода 25-годишникот тетовско јеловјане, затоа што при преглед му била пронајдена бела прашкаста материја. Тој е задржан во полициската станица Тетово за целосно расчистување и документирање на случајот, пошто ќе му биде изготвен соодветен поднесок. 48-годишник од Долнореканско Велебардо вчера во 11 часот и 40 минути во СВР Тетово пријавил дека претходниот ден околу 11 часот во Мавровијанови бил физички нападнат од 28-годишник од Горнореканска Волковија по претходна расправија во угостителски објект. Се расчистува случајот. Вчера во 17 часот полициски службеници на СВР Тетово оделение за внатрешни работи Гостивар привеле 33-годишен гостиварец кој претходно бил пријавен од неговата 33-годишна сопруга дека физички ја нападнал. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Полициски службеници на СВР Тетово оделение за внатрешни работи Гостивар вчера во 21 часот и 45 минути во гостиварска лишница лишиле од слобода 20-годишникот гостиварско Здуње затоа што при преглед му била пронајдена марихуана. По документирање на случајот на него ќе му биде изготвен поднесок. Вчера вечер околу 23 часот и 15 минути во гостиварска Циглана полициски службеници на СВР Тетово оделение за внатрешни работи Гостивар лишиле од слобода 18-годишник, кај кого била пронајдена марихуана. Тој бил задржан во полициската станица Гостивар за натамошна постапка. Во акцијска контрола санкционирани 7 лица поради возење без возачка дозвола. Тетовската полициска станица за безбедност на собраќајот на патиштата продолжува со континуираните превентивни, контролни и други активности за поголем ред и безбедност во собраќајот. Вчера на поширокото тетовско подрачје биле откриени 7 лица кои ги управувале возилата без положен возачки испит и валидна дозвола. Тројца кои управувале возила со истечена регистрација, двајца возачи почетници кои не се придржувале на ограничувањата за оваа категорија возачи, двајца со важечка забрана и еден со несоодветна категорија. На истите им биле изготвени поднесоци согласно Законот за безбедност на собраќајот на патиштата и Законот за возила и ќе се соочат со предвидените парични глоби и други мерки, велат од СВР Тетово.
Овде ги завршуваме регионалните вести. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно!